Среќен сум што мојата песна „Не тагувај, лично моме“ е доста барана на моите настапи во земјава, но и во странство. Ова го истакна младиот пејач Ташко Карамфиловски, кој неодамна гостуваше во Инпродукција. Не тагувај, лично моме, друга љубов немам. Од тугина штом си дојдам, тебе ќе те земам. Ако даде Господ, моме, свадба ќе ти правам и на твојта десна рака прстен ќе ти ставам. Ташко Карамфиловски пред извесно време го промовира спотот за песната „Не тагувај, лично моме“, кој го изработи Инпродукција. При неговото гостување во емисијата „Промо“ истакна дека е презадоволен од тоа како е прифатен спотот, но и песната, додавајќи дека посебно радува фактот што истата е доста барана на неговите настапи. Па, морам да кажам дека да, навистина, од кога ја снимивме оваа песна со печалбарски мелос, да речам, така гледам дека, еве, и тоа ме прави многу доста среќен, што на доста свирки ми ја бараат песната, значи се слуша. Тој при гостувањето потенцира дека има позитивно мислење за фестивалите кои се одржуваат во земјава и вели дека истите се добро место за промоција на нови песни. Додека постои македонската музика, све е реално. Значи, секаде каде што се емитува македонската музика, можам да кажам дека све е прекрасно чувство. Така, секој си има свое мислење, меѓутоа најблагодарни сме што навистина не е заборавена македонската песна, барем на тие фестивали. Неодамна во студиото на Инпродукција Ташко ја промовира неговата најнова песна, која носи наслов „Дојди ми љубице“, за која во најскоро време ќе биде изработен и спот. Не тагувај, лично моме, друга љубов немам. Од тугина штом си дојдам, тебе ќе те земам. Ако даде Господ, моме, свадба ќе ти правам и на твојта десна рака прстен